На иницијатива на градоначалничката Наташа Петровска, Обштината да се вклучи во изградбата на модуларен ковид центар во Битола, денес се одржа вонредна седница на Советот на Обштина Битола, на која едногласно се донесе одлука за донација на нови 40.000 евра средства од Обштинскиот буџет. Денешната седница на Советот, која беше вонредна и иницирана од страна на градоначалничката Наташа Петровска, се донесе две одлуки. Даваме донација во вид на услуги добра на клиничка болница во Битола за изградба на модуларна градба за вршена здравствена дейност. Услугите и добрата кои ги дава Обштина Битола ќе бидат 2,5 милиони денари со која ќе се извршат припремни активности за подигање на модуларна болница во дворот на болницата Трифон Пановски во Битола. И втората точка е поврзана со првата точка. Усвоивме програма за поставување на ваков модуларен ковид центар во дворот на клиничката болница. Значи, продолжуваме од буџетот на Обштина Битола, ги продолжуваме вложувањата во фактички во здравствениот сектор. Со овие сега конкретно 40.000 евра, Обштина Битола до сега во овој кризен период на клиничка болница и на Центар за јавно здравје има поможено со парични средства во вкупен износ од 80.000 евра. Едногласно беше донесена одлуката и опозицијата ги подржа овие две точки. Градоначалничката на денешната седница ја образложи иницијативата за помош на клиничката болница во рамките на општинските надлежности, со што општината ги стави на располагање своите капацитети од административен и технички аспект, со вклученост на подготовка на терен од страна на јавните предпријатија. Активностите на терен за изградба на модуларниот ковид центар веќе започнаа. Се очекува да биде готов за 3 недели. Ќе се сместуваат пациенти позитивни и сомнителни на COVID-19. Ќе биде изведен со две модуларни градби, кои ќе содржат интегриран тријажен центар со стационар и една модуларна градба со независен тријажен центар со капацитет од околу 90 до 120 легла. Градоначалничката и директорката на клиниката пред некој ден рекоа дека на овој начин ќе се добијат современи услови за третман на пациентите, со се што е потребно, вклучувајќи и ренген апарати и ехо апарати, а здравствениот персонал ќе може уште подобро да извршува својата работа.